Зимскиот период со грејната сезона значително се зголемува опасноста од избувнување на пожари во куќи и станови. Искуството кажува дека тоа се случува најчесто поради човечко невнимание, без надзор оставени вклучени стари и дотраени електрични инсталации, неисправни печки или пак поради неисчистени оџаци во објектите. На подрачјето на Гостивар се бележат зачестени пожари во затворен простор. Надлежните укажуваат на опасноста и го повторуваат апелот – граѓаните да бидат крајно внимателни за да не дојде до несакани последици. Во периодот додека трае грејната сезона, секога се случуваат повеќе пожари во станови и куќи. Така е и сега. Најмногу од пожарите на кои интервенирале нашите екипи биле предизвикани од стари електрични инсталации и неисчистени оџаци. Затоа, повторно укажуваме на важноста редовно да се чистат оџаците и граѓаните да не ги остават вклучени грејните тела кога излегуваат од дома, особено не грејалки, клима уреди или печки на дрва. Ако се почитуваат ваквите апели, ризиците и опасноста значително ќе се намалат. Превентивно на собствениците на куќи и на станарите во зградите им се советува најмалку два пати годишно да ги проверат и исчистат оџаците. Исто така, да не ги преоптоваруваат инсталациите во домовите или локалите со вклучување на повеќе електрични апарати одеднаш. Дека опасноста демне докажува и фактот што во викендов кој измина, на гостиварските простори се регистрираат два поголеми пожари. Во подрумна куќа, на улицата Никола Парапунов во Гостивар, настанал пожар при што била опожарена котлара. Вториот се случил во куќа во селото Врапчиште. Пожарникарите успеале да ги изгаснат пожарите, во кои за среќа немало повредени, но била причинета материјална штета.